Кампањата ЕУ за тебе денеска промовирана во општина Прилеп од страна на амбасадорот на Европската Унија во земјава. Целта на кампањата е да се постигне поголем дијалог со граѓаните и општините во Македонија за повеќе прашања. We have a really huge project, probably one of the biggest projects. Овие проекти кои што се поврзани со животната средина, можеби овој проект е еден од најголемите проекти кои Европската Унија ги има финансирано во вашата земја, а тоа е реновирање на канализационата мрежа и исто така изградба или продолжување, проширување на канализационата мрежа, како и изградба на пречистителна станица тука во општина Прилеп и севкупно цената, значи висината на овој проект е некаде 21,5 милиони евра со изградбата на пречистителната станица. Изминативе 10 години, општина Прилеп е една од водечките во искористувањето на фондови од Европската Унија, преку кои се реализираат проекти со кои значително се подобрува квалитетот на живеењето на граѓаните. Во Прилеп се реализира еден од најголемите проекти во Македонија финансиран со европски пари, а тоа е реконструкција и изградба на нова канализациона мрежа во градот, како и изградба на пречистителна станица. Канализационата мрежа во должина од 70 километри треба да биде готова до 31 август, додека изградбата на пречистителната станица до крајот на оваа година. Не само Прилеп, и сите општини во регионот треба да размислуваме за една регионална депонија. Прилеп и во тоа е најнапреден тука, бидејќи веќе имаме примарна селекција на отпад, да подискутираме, да искористиме оние позитивни искуства кои што ги има во Европската Унија, европските држави, околу третманот на отпадот и се надевам дека отпадот во иднина нема да го гледаме тука на Балканот и во Македонија како отпад, односно како ѓубре, едноставно ќе се гледа како сировина за разни енергенси и кои понатаму, кои можат да послужат во подобрување на квалитетот на живеење на граѓаните, а исто така и на заштита на животната средина. Амбасадорот на Германија во Македонија, како дел од кампањата насловена како ЕУ за тебе, рече дека Прилеп е град кој претставува позитивен пример за многу активности. Ich freue mich sehr, heute mit dem Kollegen Samuel Zbogar und seinen Kollegen hier. Пред се имам две работи за кои што сакам да зборувам. Пред се видовме дека важниот проект за Прилеп, кој што се состои од реновирање на канализационата мрежа и изградба на пречистителна станица, претставуваат една голема целина, и една целина која што прави смисла само доколку е една со друга. И втората работа е, со задоволство го поддржав мојот колега Жбогар во оваа посета при промоција на проектот ЕУ за тебе, каде што станува збор за многу важни сегменти во животот на луѓето, животната средина, сегменти кои што не ја засегаат само оваа земја, туку е сеопшто важечки за сите луѓе во светот. Амбасадорите денеска ги посетија локациите каде се врши изградбата на новата канализациона мрежа и изградбата на пречистителната станица.